Продолжува откупот на тутун. Според Младен Атанасов, еден од многуто откупувачи на тутун, во Радовиш моментално откупот на тутун се одвива добро, иако на ниските температури периодов нема услови за калапење. Според него, досега при откупот не сретнале влажен тутун, што е добро бидејќи влажноста на тутунот е најголемиот проблем при неговото откупување. Со проценките се добри, добар е квалитетот оваа година. Тутуно, квалитетот на тутунот е добар. Значи доваѓа и суф тутун, нели? Невлажен, но тоа време добар е, значи. Добро. Па да, редовно. Да, редовно поминуваат инспектори, согледуваат, мислам дека нема замерка, тече си нормално со откупу и со проценките, така да се ворат. Радовишките тутунопроизводители се задоволни од цената на откупот оваа година, која во просек достигнува до 193 денари за килограм и е повисока од лани. Додека пак субвенциите за тутунот изнесуваат 60 денари, што значи дека во моментов производителите во просек добиваат по 253 денари. Ниските температури периодов ги натераа тутунопроизводителите да преземаат секакви мерки за омекнување на тутунот. Премногу не, ама па сме благодарени. До пред ново година беше поубаво, после ново година малку, како да речам, каменот е дигнан. Зашо ли, не знам дали откупија повеќе тут, ама пак да кажам, по минатите години по-добри сме сега оваа година. Рокот за откупување на тутунот е до 15 март, но доколку продолжат ниските температури, се очекува откупот да се пролонгира. Како што предходно истакна од Министерството за земјоделие, Македонија произведува квалитетен тутун. До сега 3/4 од родот се веќе предадени, односно откупени се околу 15 000 тони од реколтата што се проценува на 12 000 тони.